Кој нема нафта да се пријави, кај мене! Цистерна ке иде, датурат, кој нема нафта! Овој плац треба да го работи Петре Бегот! Не може никој да го руши! Петре Бегот го префрлил на Кире Бегот! Овде има документи, книга! А ти, мајсторе, дали имаш штарана спремано? Параната дали ти на лаге? Добро. Овој трактор ми е само за градини. Оти е малце подсрвен. Овој ми е само за градинки, за цвечина, за домачина, така мали дечина на зима. И така нешто. За сите вас, че има голема плата. Пари ќе има месечно. Па некаде, како што кажа Никола Груевски, по 12.000 денари. Без никакви проблеми ќе имате плата. И месен нарезак ќе имате на секој ден по еден. Ама немој на кие да мама. 20 грама. По 150 грама плюс 10 гратис. Овај човекот што ми е голем, најголемио, си го чувам за обезбедување. Овај што е чува се килава овде, овај, си го чувам за обезбедување. Ере го, за обезбедување. Е, овај за обезбедување ми е и овај големио сватов од славета за обезбедување. И так ви си плајчам. Агенција ми е та платена мене. Агенција. Му плајчам по 10.000 денари месечно да ме чуваат како го спијам дома. Како го лежам, што велат албанци. А сега да го поздравиме Киро Петрески техничаром, кој го пуштам во пензија за 2 месеци најмалку. Узавам пензија 18.000 денари за 2 месеци. И најмне го некој би задоволен. Многу право го араше ливат. Еве го гледам овде. Право го одржеше ливата. Право го араше. И ќе го добијат пензија 18.000 денари за 2 месеци на еднаш поштаро. Затоа, драги почитувани граѓани, олиме на предвремени парламентарни избори. Нема повеќе да дозволиме. О, вас, ВМРО ДПМНЕ, што имаме, мораме да ја рушиме. Те речеме зашто? Затоа што, драги почитувани граѓани, имам стара машина овде, бе. Со стара машина работа морам 100 погони. Мораме да ја рушиме. Ние, седо сама, велиме и говориме, дека, ќе вработуваме по двајца од кујка. Нема повеќе за еванција. И во Алин Цимало Луиджи и ке има. Овде ние змија е колиме и јадиме за мезе. Кој сака нека дојди. Газ ќе габиме. Газ ќе габиме, кој сака нека иди. Ние змија е колиме и јадиме. Петре Бего префрлил на Киро Бего. Одиме, драги почитувани граѓани. Оу! Браво! Оу! Аплауз! Аплауз! Вие знаете што жените, жените, излегувајте! Ајде, жените!